Во источниот регион проблемот со кучињата скитници ќе се решава регионално. Градоначалниците покренаа иницијатива, а Советот за развој на Источнопланскиот регион донесе одлука за изработка на проектна документација за изградба на стационар за згрижување на бездомните кучиња. За почеток се предвидени околу 100.000 евра, со најава дека ќе се обезбедат и дополнителни средства за целосна реализација на проектот. Во опција за изградба на стационарот се повеќе локации, меѓу кои и општина Карбинци. Во моментот работиме на изнаоѓање на локација. Имаше понудено од страна на градоначалникот на општина Карбинци една локација, има понудено и од неколку други соседни општини, за тоа ќе одлучат нашите консултанти, односно проектантите, каде е најсоодветна локација, меѓутоа тоа не менува ништо, на нас како регион важно ни е да имаме локација, стационар каде што ќе бидат згрижени бездомните животни. Во меѓувреме, општините проблемот со бездомните кучиња го решаваат преку ангажирање на фирми кои вршат заловување и хуман третман на животните. Досегашното искуство покажува дека овој пристап не дава трајно решение, а истовремено носи сериозни финансиски оптеретувања за општинските буџети. Пробиштип годинава за прв пат воведува и дополнителна мерка, стимулирање на сопствениците да ги кастрираат своите миленици. Ние одлучивме оваа година да направиме уште еден чекор во поглед на решението на проблемот со бездомните животни, а тоа е да ги стимулираме сите сопственици на домашни миленици да ги кастрираат своите миленици, односно да им помогнеме да ги субвенционираме како општина заедно со локалните ветеринарни станици. Регионални стационари за хумано згрижување на бездомните кучиња има во Струмица и Кавадарци.